Вчера во Штип граѓанската иницијатива за заедничка Македонија Илен ден 4 организираше мирен протест против воведувањето на двојазичноста, поделбата на Македонија и разнибитувањето на државата. Мија Ефремова, представник на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, рече дека како млад човек нема ништо против различностите, но политичките одлуки кои се однесуваат за државата и граѓаните треба да се транспарентни, а не да се договараат зад затворени врати. А немаме ништо против различностите во оваа држава, сакаме да живееме заедно, да ја градиме иднината заедно, но не на овој начин, не со договори и одлуки за затворени врати, не со двојазичност, не со редефинирање на државата. Заслужуваме иднина како што имаат сите млади во светот, сакаме да живееме во нашата Република Македонија, затоа што сме македонци, зборуваме на македонски јазик и ќе продолжиме да протестираме се додека не ја добиеме иднината што ја имаме и што ја заслужуваме. Во овие историски моменти на длабоки преобразби и политичка криза предизвикана со антидржавната политика на СДСМ, граѓаните имаат обврска да го изразат незадоволството и својот став за најавените антидржавни промени, вели Владко Арев, дел од граѓанската иницијатива. Ние собрани овде, но и секој еден граѓанин на Република Македонија треба да се запраша како навистина се сака собствената држава. Како се сака, како се почитува собствениот народ. Вечерва сме овде, за да ја покажеме силата на народот. Сила која не може да биде злоупотребена, не може да биде продавана и игнорирана. Секој вистински патриот треба да се дигне во одбрана на своите национални права, култура, традиционални вредности и ниту еден патриот не треба да го дозволи рушењето на неговиот национален идентитет и суверенитетот на неговата држава. Пораката која вчера вечер ја испратија учесниците во мирниот протестен марш е дека Штип не е против албанците, но нема да дозволи да се кршат правата на македонците и дека сите граѓани на Македонија треба да ги уживаат правата за гарантирани со Уставот.